Ovde je mrak i mrak угрева. Црна магла земја покрива. Од политичките височини до коруптивниот мрак, Рамиз Мерко, од навидум харизматичен и хумористичен градоначалник на својата Струга, до лице на црната листа на Соединетите Американски држави, за самоволието, сомнежите за криминал и уживањето во луксузот од страна на Мерко се знае одамна, но властите до пред некој ден беа слепи на сите предупредувања, па дури и кога се фалеше со својот луксузен и скап автомобил, купен со државни пари. Видиш колку е убаво. Не знам дали успеале колегите. Видиш колку е убаво. Да, убаво е. Али како јас ќе дојдем вечерва тука кај вас, ако нема возило? Не е срамото градоначалник да седи по патишта? Зошто? Па, затоа што Трнова нема да вози затоа што на пат? Шкода да ќе оди по помала брзина и не е тоа. Сакав да земам и Ауди 8, али ја реков да не испадне дека... Па вака како што... Струшкиот шеф мува не го лазеше ниту за дивоградбите, поради кои Охридското езеро се најде под закана да го загуби својот статус во УНЕСКО. Се ке му дадеме, ние сакаме да градиме, не да рушиме. Ние ке му кажеме да доградиме уште, не да рушат. Овие работи, вас и на овие многу невладини, кои ги имате вие во Охрид, напаѓаат на Струга, што ние за тоа баш не брига. На оваа тема Мерко си ја покажи својата ароганција кон медиумските представници, новинар на Алфа беше неписмен за него, а друг пратен од политичка партија. Абе, слушај сега пак ти викаш едно, јас знам друго. Значи, овде нема диви градби. Ако општинава не знае Чогледата, ако не знае, значи колку дивоградби имате и Државен завод за ревизија, имаш извештај во кој вели дека имате над 1000 дивоградби и тие не знаат што прават? Пак шпекулирате. Официјален извештај Јас ќе ви кажам, ама ти пак шпекулираш, ако... Јас ќе ти кажам. Писмена сум, Ама знам јас да ќе читам. не си. Знам дека и ти си алијанса и твоето прашање не оди тука. Во своето дејствување Мерко имаше поддршки од највисоките политички чинители од централната власт. Владата ќе реагира како ние ќе кажеме. Да. Еден од примерите е првиот вице-премиер и негов сопартиец Артан Груби. Нема никаков притисок од јавноста, ова го правиме со иницијатива на председателот Мерко и напротив нема воопшто притисок од граѓаните затоа што граѓаните плебишитарно се определија за да го изгласаат Рамиз Мерко за председател, градоначалник на општина Струга и впрочем пензионирајќи го лидер на една политичка партија за секогаш во неговото родно место. Да се гласа за Мерко гласно повикуваше и поранешниот премиер и лидер на СДСМ Зоран Заев. Да излеземе гордо и достоинствено на изборите и да гласаме за живот за сите во Струга. Да гласаме за Рамиз Мерко. Дека за дејствијата на Мерко се знаат поодамна, знаат сите, а предупредуваше и антикорупцијска, но правосудните органи и власта како да не сакаат да слушнат. Значи ова не е воопшто изненадување, но изненадување што повторно нашите институции сега се разбрануваат од кога некој од надвор ќе укаже за одредени состојби што ние веќе сме ги констатирале. Инаку околу оваа новонастаната ситуација својата уста ја отвори обвинителството. Во моментов имало 6 активни предмети, но имало и такви кои биле затворени, па сега ќе се проверуваат законитоста и ажурноста во постапувањата. Од 6 отворени предмети против Мерко, 3 се започнати годинава, по еден во 2022 и 2019 година, а најстариот отворен предмет датира од 2015. Најновиот предмет е примен во Струшкото обвинителство на 19 мај и се уште е во предистрага.